Инспекциски совет како самостоен државен орган врши инспекциски надзор над работата на инспекторите, и тоа на годишно и квартално ниво. Условите за вршење на должноста инспектор подразбираат полагање на електронски испит. Лиценцата која ја добиваат по положениот испит трае 6 години и по истекот на тие 6 години инспекторите се должни повторно да полагаат со цел да се изврши проверка на нивното знаење од законодавството од областта на надлежности. Како што вели доктор Марина Поповска-Домазетова, член на инспекцискиот совет, делокругот на работа на овој совет опфаќа 6 области. Инспекцискиот совет врши координирање на работата на инспекциските служби, дава согласности по актите, внатрешните акти, правилник за систематизација и организација на работни места, формира работни тела, дава согласности на програмата, годишната програма за работа, ја усвојува, го усвојува годишниот извештај за работа, ги разгледува кварталните планови, кварталните извештаи за работа на инспекциските служби. Како што истакна Поповска-Домазетова, целта на инспекцискиот совет е да ги спроведува планираните реформи во инспекцискиот систем во Република Македонија. Во земјава има вкупно 28 инспекциски служби кои се организирани како инспекторати во состав на министерствата, односно организациони единици, сектори или одделенија во рамките на други државни органи. Значи 14 инспекторати и 14 инспекциски служби кои се во надлежност на делување на инспекцискиот совет. Тука се изземени инспекциските служби организирани на ниво на локалната самоуправа, бидејќи согласно законот за инспекциски надзор, инспекцискиот совет е надлежен за овие 28 инспекциски служби, додека градоначалникот е одговорен за инспекцискиот систем на ниво на локалната самоуправа. Инспекцискиот совет како посебно тело е формиран во јануари 2014 година, согласно Законот за инспекциски надзор, составен е од председател и 6 члена.